Ние не чувствуваме некој поголем притисок, затоа што Украина е репрезентацијата која, доколку не успе, ќе биде трагедија. Напротив, ние сме максимално мотивирани и влегуваме на тој натпревар со целосен респект кон репрезентацијата на Украина и да го задржиме она што беше позитивно против Австрија, нормално она што се појави како слабост да го искоригираме и да пробаме да бидеме на максимално ниво за тој натпревар. Ние не сме една селекција која дојде тука како туристи да ги одрадиме, него Македонија има огромен квалитет и мислам дека тоа го покажавме на првиот надпревар, така мислам дека ќе го покажаме сутрешниот со добри два блока и со одлични контри можеме да го доведеме до трите бода.